Синот на Боро Џони го награди младиот гитарист Стојан Стојанов со парична награда во вредност од 30.000 денари. Ова беше дел од традиционалниот годишен концерт на Музичкото училиште Боро Џони, на кој беа доделени дипломите на наградените ученици на државни и меѓународни натпревари. Илија Џонов рече дека ова е стара традиција која ќе ја продолжат и неговите синови. Тоа е една стара традиција која братот на мојот татко ја имаше порано, Кирил Џонов, кој ги наградуваше најдобрите ученици. Сега нашата фамилија, он е веќе покоен, и јас ја наставувам таа традиција да секоја година сакам да го наградам најдобриот ученик со оваа една скромна награда од 500 евра. Мислам дека ако сме живи и здрави, овај, бидејќи ова школо, Музичкото училиште Боро Џони, на најдобар начин го негува ликот и делото на мојот татко, што на мене ми е голема чест и денеска ми е еден од најубавите денове што ги доживувам, иако сум пензионер, но ево, сите вие струмичани се сеќавате на него преку школата, преку концертите, преку манифестациите. Инаку, да ви кажам дека негде од средината на 50-те години јас доаѓам скоро на сите вакви свечености. Настојувам да бидам секогаш тука, а сега преку оваа награда сакам да настави мојата фамилија. Јас се договорив и со моите синови кои се исто така лекари и кои ќе ја настават традицијата на својот татко, односно сеќавањето на нивниот дедо. Младиот гитарист досега има освоено десетина награди на државни и меѓународни натпревари, но сепак паричната награда не ја очекуваше. Јас сум многу задоволен од вечерашниот концерт. Сите многу добро свираа и посебно сакам да му се заблагодарам на синот на Боро Џони, Илија Џонов. Оваа награда го заокружи мојот циклус на повеќе награди на државно и меѓународно ниво. И исто така и другата година сакам со уште поголем успех да завршам на годишниот концерт. Годишниот концерт на Музичкото училиште Боро Џони се одржува традиционално секоја година, односно од неговото основање па се до денес. Директорката Клара е задоволна од годинешниот настап на своите ученици. Концертот заврши, задоволни сме и ние колегите од колективот на Музичкото училиште, а по лицата на учениците гледам дека и тие се пресреќни и задоволни од своите изведби. Вечерва се доделија 22 дипломи на освоени награди на нашите ученици, а главната награда, која беше парична награда од страна на синот на нашиот патрон, ја зема нашиот ученик Стојан Стојанов, бидејќи тој оваа учебна година се здоби со два лауреати, едниот на државниот натпревар во Скопје, другиот лауреат го освои на натпреварот меѓународен во Ниш во Република Србија, специјалната награда на државниот натпревар во Скопје и втората награда на меѓународниот натпревар во Белград. Мислам дека наградата е заслужена за Стојан Стојанов. Пред струмичката публика, најуспешните ученици се претставија со дела од повеќе познати светски композитори. Ќе ги зачудам јас сите. А зашто сите? Зашто пишам една песна? Ти пишеш песна.